Со нови мерки владата ќе се бори со загадувањето на воздухот. Еколошки налепници во зелена, жолта или црвена боја ќе добијат автомобилите во зависност од тоа колкави загадувачи се. Сегашните налепници за регистрација ќе бидат заменети со следното регистрирање на возилото. Во новиот предлог закон е предвидено налепници еколошки, каде што ќе бидат категоризирани сите автомобили што ќе бидат во сообраќај, што се однесува до нивната еколошка категоризација, тоа ќе биде со црвена боја, со жолта боја и со зелена боја, зависи од кои услови, значи, ги исполнува возилот. Со оваа мерка ќе им се остави можноста на локалните власти да одредат кои автомобили можат, а кои не можат да се обраќаат во деновите со зголемено загадување. Преку оваа налепница ние практично ја зголемиме обврската и одговорноста на центрите, односно техничките прегледи, за да вршат детална анализа и на основа на тоа да ги добијат налепниците секој од возилото. Тоа не значи до крај дека старите возила ќе имаат црвени налепници, а новите ќе имаат зелени, бидејќи постојат разлики зависно од возилото. Што ќе се прави понатаму, одлучуваат локалните власти. Ако донесе Обштината, градот Скопје, одлука дека во одредено подрече на основа на нивна сообраќајна студија и така натаму, не треба се движат во одреден временски период тие возила, може и тоа ќе го прави. Освен ова, од владата најавија и дека преку сет мерки ќе се справуваат со нелегалните такси превозници. Освен поголема инспекциска контрола која ќе ја врши и полицијата, легалните таксисти на своите автомобили ќе имаат жолти таблички. Па нормално дека ќе има трошоци, но во однос на трошоците што сме ги имале досега од дивите таксисти, сигурно се овие минимални трошкови. Со измените на законот за автомобили ќе се субвенционира и набавката на нови еколошки возила со електричен или хибриден погон. За енормното загадување на главниот град допринесуваат и старите автомобили, вела дел од граѓаните. Сметаа дека вакви мерки се необходни. Ја се согласам, ако каже законот не, не. Ако е донесено законот за возење на такви стари возила кои загадувал воздухот, сигурно би го оставил пред зграда, ако е старо, 15-20 години. Па ако се донесе законот, секако дека ги остава. Што ме загадуваш, значи возилото треба се сострани. Зошто да не? Потполно го прифаќам тоа. Со измените на законот за автомобили ќе се субвенционира и набавката на нови еколошки возила со електричен или хибриден погон. Инаку, според податоците од Министерството за животна средина во однос на бројот на регистрирани патнички возила, најголемиот број од возилата во земјава се Евро 2 стандард или Евро 1, додека на трето место се возилата без Евро стандард. Според сегашните измени, тие би добиле црвена налепница. Загадувањето што го прават автомобилите со Евро 1 и Евро 2 во споредба со автомобилите со Евро 3 и Евро 4 стандардите е неколкукратно поголемо. Истото важи за патничките возила со бензински мотор или дизел мотор.